сите и добре дојдовте во првиот подкаст за просторното непланирање на Скопје, чекајќи го ГУП-от. Јас сум Марија и доаѓам од Културно ехо, организација која од 2018 година наваму ревносно се бори за заштита, ревитализација и пренамена на напуштените објекти во градот и во државата. Подкастот го снимаме во културно-социјалниот простор Јадро, кој што е првата успешна приказна за јавно-граѓанско партнерство во Скопје. Подкастот го нарековме чекајќи го ГУП-от за да алудираме на две работи. Прво, дека ГУП-от се чини дека никогаш нема да дојде, а второ, дека можеби чекањето и не е најпаметно во моментов. Можеби треба нешто да превземеме и да правиме. Оваа прва епизода ќе разгледаме што е тоа што всушност го чекаме. Што е генералниот урбанистички план, зошто е важен и како ги подрива сите останати процеси на просторно планирање. Ова ќе го разгледаме од аспект на стручно лице, урбанист во Скопска општина и граѓански активист кој што се бори и пружа отпор на штетните урбанистички политики. Со мене тука се Бојана Палифровска, младата урбанистка од една Скопска општина, која што е многу посветена на својата работа и освен тоа што работи во општината, пишува колумни и за порталот Порта 3, кој што е единствениот портал за архитектура во Македонија. Аз има и своја веб страница Ескина Урбана, каде што ги изразува своите ставови за начинот на кој што просторното планирање треба да се развива за да држи чекор со модерното време и денешниот начин на живење. Од другата страна, Јоана Стефановска од Борба за влае, таа е професор на факултетот за ветеринарна медицина, но овде ќе зборува во функција на граѓански активист кој практично се има изверзирано во читање на сите стручни документации, ГУПови, ДУПови, регулацијски планови и така натаму, за да може да обезбеди квалитетен живот за себе и за своите соседи во влае. Борба за влае е неформална граѓанска иницијатива која што стана доста препознатлива во јавноста поради својата неуморност и гласност во пружањето отпор на штетните политики во влае. До сега успешно се имаат изборено со неколку штетни политики, а сега наред им предизвикот за спорниот случај на алуминија. Здраво и за двете. Здраво. Здраво. Океј, мислам дека би се согласиле со мене дека сите знаеме кои се проблемите што произлегуваат од просторното непланирање на градот. Со нив се соочуваме секојдневно, намалување на зеленилото, намалување на природните простори, едноставно јавниот простор е практично стопен и веќе немаме ниту каде да се среќаваме со своите комши, ниту каде да се разминеме, нема пристап за итните служби. Едноставно нема потреба, мислам дека повеќе да се задржуваме на симптомите на проблемот, бидејќи сите ги живееме и ги чувствуваме секојдневно. Ете, заборев да го кажам, загадениот воздух, кој што можеби е најочигледниот проблем. Но ајде да видиме од каде потекнуваат сите овие симптоми. Ако сакаме да стигнеме до решение, мораме да го детектираме прво коренот на проблемот. Што е проблемот со новиот ГУП? Јована, што мислиш ти? Што чекаме и зошто чекаме толку? Значи, ние со години гледаме дека ни ги бетонизираат населбите, дека сето зеленило се преоѓа во изградба на згради. Значи, гледаме дека се што претходно било паркови и слободен простор, јавен простор во кој што сме се дружеле, како што рековте, одеднаш преку ноќ доаѓаат машини, копаат дупки и тука никнат високи згради, без ние граѓаните да знаеме што се случува и зошто, кој е донел таа одлука, зошто нас никој не консултирал и почна да се јавува револуција во години наназад и така почна да никнуваат граѓанските иницијативи кои што едноставно почна да се собират луѓето, да читаат, да се едуцираат, каде може да помогнат, значи што е проблемот. Сега јас не би зборила за ГУП-от, бидејќи тој има малце повисока инстанца и повеќе е од стручен аспект, јас ќе кажам за ДУПовите. Ние, значи, во минатото знам дека моите соседи со години поднесуваа представки до општина, секој поединечно се бунеа, но немаше никаков резултат до моментот кога сватевме дека ние треба да се обединиме всушност и пред 2 години конечно кога искочи нашиот ДУП на јавна анкета, се обединивме, така, тоа толку беше спонтано. Од сите аспекти најправим 10, 20, 30 луѓе, секој има свој круг, секој пуште 10 и станавме една група, да кажам, повеќе од 300 луѓе кои што на многу интересен начин почнавме да комуницираме преку групи на Viber, на Facebook, да разменуваме искуство, дојдоа и стручни лица кои што почна да ни држат предавања, условно кажано, во конверзација, нели знаење. И така ние имавме еден од најмасовните одзиви во општините некогаш што бил со околу 700 анкетни листови на првата анкета за ДУП-от за влае 2.
Кој што беше успешно спречен, така? Да, Благодарение на вас. Благодарение, да. Општината беше многу изненадена, не очекуваше волку многу анкетни листови и треба година дена да не ги одговори, со тоа го прекрши законот, бидејќи согласно закон треба во рокот 5 дена да одговорат. И ние во рокот таа година не заспавме, условно кажано, него комунициравме и понатака. Се трудевме да предвидиме што се следните чекори на општинарите, каде сега они ќе се трудат овој дуб да го протнат, нели, како и многу други дупови. И стално се консултиравме кои се нивните чекори. Тој предлог дуб го анализиравме детално со урбанисти, со планери. И тука ќе ускокнам, добро што ги спомна општинарите. Општинарите се луѓе од општините, живеат во општините кои што ги представуваат. На нив сигурно им сметаат истите работи. Што е интересот на општините за да се носат вакви штетни дупови кои што го уништуваат квалитетот на живот за сите? Вака, ние почнавме од проблемот, од коренот на проблемот. Јас како граѓански активист мислам дека коренот на проблемот е многу одамна, кога е дозволено да дуповите ги финансираат исклучиво приватни инвеститори и да ги цртаат приватни планерски куќи. И сметам дека тука е коренот на проблемот. Во минатото, да се потсетиме, јас сум повозрасна од вас, во бивша Југославија, се до тоа го правеле државни институции и апсолутно немало конфликт на интерес, се знаело дека урбанистичкото планирање не може да биде на градска четврт или на блок, него треба да биде многу пошироко и треба да јавниот интерес да биде запазен. Но гледаме дека последниве, 20-30 години, не ја знам толку добра регулативата, значи е дозволено приватни инвеститори да плаќаат за исцртување на дупови. И тука веднаш го гледаме коренот на проблемот. Значи, нормално дека кога некој плаќа, дека планерот црта по негова нарачка. И габаритите, колку год да се законски нели ограничени, сепак ги добива максималните габарити и многу повеќе, бидејќи јас како граѓански активист гледам дека оно што ќе се нацрта во дупот кај нас за борба за во влаe на силбата, отстапуваше од рамките на она дури што е законски пропишано и како таков сепак се дава на разгледување на граѓаните со сите законски одредби кои што се надминати, промашени, злоупотребени. И сега ние како граѓани се прашуваме, чекате, во ова наше општество, кој све е надлежен да гледа и да анализира дали тие дупови воопшто смеат да се дадат такви во таа форма, во интерес исклучиво на приватни инвеститори, а спротивно на интересот на граѓаните, спротивно на јавниот интерес. Така да, значи во чиј интерес, освен во приватен интерес, сепак и општините имаат некаков интерес. Зошто? Бидејќи се финансираат од комуналиите, така? Да, секако. Но многу е неблагодарно да се говори за баш при самата конверзација не можев да не забележам колку и да нормално со самото незнаење кај граѓаните доаѓа и работат, ама и многу се мистифицира таа улога на општините како некој кој што загласено се труди да го користи законот единствено во сопствена полза, во корист на приватни инвеститори, но тој не е секогаш така. Тука, значи, само по себе ги спомнат приватни инвеститори како некој кој што единствено влијае во планирањето на просторот. Јас ќе те прашам, ти си урбанистка во општина, нели е твоја работа да ги правиш дуповите? Зошто сега овие приватни планерски куки? Не е тоа твојата работа? Не е тоа мојата работа, за жал. Бидејќи да си урбанист, значи во голема мера да си идеалист, да гледаш неколку чекори пред луѓето, пред она што можат самите луѓе да го изживеат. Од друга страна да предвидиш само по себе плански одредби кои што ќе им го олеснат живењето, можеби тие нема да го забележат по 2, по 3 или по 5 години, но сигурно тоа ќе си има одредени позитивни реперкусии во понатамошниот. Океј, значи сакаш да кажеш дека тоа што недостасува во целото просторно непланирање на Скопје е визија, долгорочна визија. И таа кратковитост веројатно може да ја припишеме на изборните циклуси, кога секој од моменталната гарнитура на градската власт сака да заврши некој проект чии резултати ќе се видат во рокот од
нивниот мандат во тие 4 години и не размислуваат што ќе остане понатаму за идните власти и за идните генерации дури, нели? Туку се едноставно премногу фокусирани на тоа да извојуваат позитивни политички поени за својата партија, наместо да размислуваат за иднината на градот. Во суштина, да, имаме проблем со тоа кога ставаме на раководна функција, кога ставаме на збор за водење на локална самоуправа, бидејќи само по себе и нашиот изборен систем, во главном и изборот на 4 години, не оди во прилог на нели, планирање на средства долгорочно, кога зборуваме за урбанизмот, не можеме краткорочно да ги решаваме сите, туку проблемите кои што ги воочуваме на терен мора да се решаваат промислено, бидејќи една планска одредба пред да се имплементира во законската регулатива мора добро да се одмисли какви реперкусии ќе има во просторот. Како што се на пример линиските центри. Од кога се воведоа, значи со ГУПот од овој кој што е се уште во важност од 2011-2022, според член 37, во самите општи посебни услови се наведува дека дозволува имплементирање на линиски центри во долж сообраќајната примарна сообраќајна мрежа, што најнапред го воочувавме во Карпаш, без да промислиме дека можеби тоа конститутивно ќе метастазира низ целата урбана мрежа понатаму и какви проблеми ќе донесе тоа во градот. Да, јас сакам да ве прекинам, пошто ние точно во Влаје се соочуваме и научивме што се линиски центри и колку се тие лоши во планирањата, затоа што сите оние жители што ќе живеат во тие згради поред сообраќајниците во линиските центри, воопшто не се земаат во предвид во иднина за планирање на градинки, училишта, простор за движење, за рекреација, парковско зеленило, значи воопшто ги нема во тие параметри, а каде живеат тие луѓе? Не живеат на друга планета, живеат во истата градска четврт. И тотално се штетни за урбанистичкото планирање и развој, а дефинитивно се штетни за хуманиот начин на живење. И сега ние во Влаје се соочуваме тој што претпоставуваме нели дека го плаќа нашиот детален урбанистички план, сопственикот на Кино Влаје, сем што има добиено еден простор огромен од 2000 метри квадратни со можност за закупување на градежно земјиште, значи законот за градежно земјиште дозволува нели 30% сопственост и 70% од околното државно градежно земјиште можеш да си го дооткупиш. И така и он си отворил една огромна парцела и сега таа не му е доволна затоа што сака да влезе во линиски центар 25 метри нели од Партизанска и сега си му нацртале планерите уште 1600 метри квадратни од постоечкиот парк, вклучувајќи и улицата Есперанто, која што на криминален начин, вулгарно ќе се изразам, клептократски е дозволено се продаде дел од улица. Значи, тоа се случува, тоа го обжаливме ние и ќе видиме како ќе реагираат органите кои што се надлежни. Како и да е, значи, тој сака да влезе во линиски центар за да може да има неограничена катност. И тоа ќе го направи Влаје 2, нашата градска четврт, ќе ја направи пекол, затоа што тука ќе никне огромно бетонско чудовиште, а поред него е основното училиште Димо Хаджи Димов. Значи, гледате, има узурпирање, значи, улица купил, па и тоа не е доволно, значи, за да влезе во линиски центар се прават секакви малврзации. Значи, тие линиските центри ги побудија аспирациите на приватните инвеститори да нивната алчност уште повеќе биде зголемена и да им се дозволат узурпации на јавни површини. Значи, јас како граѓански активист, ако мене ме прашате во следниот ГУП, апсолутно можноста за линиски центри би ја избришала, би ја оневозможила. Како може во таа зграда се планира над 1000 луѓе да живеат, тие луѓе, 1000 луѓе, ки имаат деца, ки имаат возила, во кои градинки, во кои училишта, во кои продавници, во кои паркови, каде ќе се движат, не може да не се рачунаат. И сега ќе го спомнам актуелниот ДУП за Алумина. Таму има во линиски центар 10.000 метри квадратни одредени за линиски центар. Ако има 35 ката, 36 со се подкровје, ние правевме некои пресметки дека 17.000
население може да се живеат само во линиските центри. Буквално цела населба. А градоначалникот тврди не, согласно ДУПО тамо ќе има 1700. Да, во оној дел што е надвор од линиски центар, а не го спомнува линискиот центар, а токму тоа е клучот, линискиот центар е клучот. Значи, нешто штетно е веќе кога зборуваме за корен на проблемот, ние граѓанските активисти сметаме дека на следните избори нема да гласаме за никој кој што ќе поддржи линиски центар, да бидеме експлицитни. Значи, тоа треба да се укине како одредба, затоа што е штетна и направија многу штета во населбите, во планирањата, во се во урбанизмот. Видете, од една страна, тотално се согласувам дека треба да се исклучат во наредниот ГОП од самите плански одредби, од условията, но сепак сметам дека тоа не е доволно, бидејќи исто така во овој гласи дека треба да се оди кон тенденција да се дислоцираат и самите индустријски капацитети, па видете колку се сами по себе во постојана состојба дислоцирани, и железара, и цементарница и сите останати. Ние можеби ќе забраниме во иднина да се генерира линискиот центар како здание, но тоа нималку него занемарува и него не спречува оваа состојба која што имаме денес. Значи, ние денес немаме еден линиски центар, ние имаме цели девастирани градски јадра, кои што мака мачат со последиците од самото нивно креирање, а тоа е, како што сами споменавте, не само узурпација на јавниот простор, па се оди кон тоа бидејќи самата улична мрежа не кореспондира со тие линиски центри, па имаме проблем со паркирање, имаме проблем со самото тоа несправување со густината на населеност, водиме кон зголемување на уличните профили, што води кон автоцентричност, тоа генерира урбани стресори како бучава, аерозагадување и оди до недоглед, па и моментот со самите јавни функции кои што се планираат во блоковите. Вие во веќе урбана матрица 70-тите, каде што се утврдени компатибилни намени, односно ВЕ намени во однос на градинки, училишта, вие генерирате дополнително население кое што за да ги задоволи општината потребите на тие граѓани, наместо да бидат испланирани нови површини за градинки и за училишта, се оди кон побрзи решенија, односно надградба и доградба на ваквите институции, кои што на краток рок можеби го решава проблемот во однос на капацитетите, но сепак коренито не го решава проблемот, бидејќи и веќе утврдениот процент го детериоризира квалитетот на образование, социјална заштита и така натаму. Да, јас само би се надоврзала уште еден проблем кој што го детектиравме јас не сум урбанист, меѓутоа почнавме ние граѓаните многу да читаме и закони и да анализираме и дупови, да се едуцираме. Законот за градежно земјиште, значи кој што е донесен, ми се чини 2012, тоа што го спомнав претходно, 30% собственост, 70% околу државно земјиште, кое што има пренамена да биде прво да се приватизира и пренамена во градежно земјиште. Значи, државното земјиште, како што се јавните површини, парковско зеленило, заштитно зеленило, спорт, значи региони за спорт и рекреација, сето тоа се пренаменува со годиниве наназад и тоа благодарение на овој закон 3070. Колку ја што знам, оставено е само метар од фасада на стамбените единици како простор и другиот простор си го малтене приватизира општината и дозволува да си го пренаменува. Постојат законски клаузули и правилникот за урбанистичко планирање, каде што, јас нема да цитирам членови, не сум урбанист, меѓутоа таму вели дека тие што се со намена D1, D2 и D3, што ги спомнав како зеленила, зелени појаси, заштитно зеленило за спорт и рекреација, дури општината си ги пренаменува во градежно земјиште,
а дел од тие и дозволува да бидат и приватизирани, како со случајот што ви го кажав со собственикот на кино Влае, каде што еве сега дополнително друго што имаме зеленило, него му го вцртува во парцела. Значи видете каква дрскост општината, а тоа веќе од централна власт доаѓа, бидејќи законите доаѓаат од централната власт, па се дисеминираат нели во локалната самоуправа. Каква дрскост јавниот простор кој што е на сите нас, одеднаш централната и локалната власт стануваат собственици на јавниот простор, кој што од 65-та кога бил нели еве за Карпуш нам првиот дуб, припаѓал на сите граѓани и требало само да се оплеменува и да не да биде узурпиран и приватизиран и пренаменуван во градежно земјиште. И на тој начин сметам дека многу паркови, зеленила, слободен простор, па дури и дворови од училишта се узурпира и почнаа да никнуваат згради. Тоа е, значи, коренот на проблемот е од централна власт према локална власт и пред се законите, може би некој ги носел со најдобра намера, меѓутоа како ги практикуваат, како се применуваат законите, гледаме дека ни се узурпира јавниот простор. Јас ќе бидам малку порадикална и ќе речам дека законите биле кроени со токму тие намери, сите овие моменти што ги спомнавме, ленинските центри и принципот 30-70, ја ќе ги кажам тука и регулациските планови, можеби и тоа е алатка на урбаната мафија и мокниците што се користи за да се излезе законски на хартија, а во суштина, во пракса да се спроведе тоа што секако тие го имале наумено. И еве, например, знам дека во Влаа имаше еден случај со регулацискиот план. Да, и тоа е, може малку да ми објасните што е со тоа, како тоа се користи, нели како се злоупотребува. Што е прво регулациски план, која би била намената, нели во еден идеален свет и како тоа се злоупотребува? Значи, регулацискиот план служи најнапред за да се носат како ако го земеме ГУП-от или како просторниот план па ГУП-от, значи само по хиерархијата на планови, регулацискиот е под генералните урбанистички плани служи за разработка на самата додирана градска четврт и ако земеме, значи ако имаме 162 градски четврти поделени во 11 урбани региони, регулацискиот служи за додефинирање. Тука, значи вака да кажам за регулациски план, да кажам малце лаички, ние знаеме дека тоа е прво е ГУП-от, па потоа е регулациски план и нас не иритираше искрено тој регулациски план затоа што на анкетните прашалници општината на нашите забелешки само ни одговараше ова е согласно регулациски и не остави немокни да се промени нешто, а сега толку се ригидни тие регулациски планови. И затоа ние решивме да си го бутнеме регулацискиот план, кој што беше за Влае, за нашата градска четврт. И знаеме дека регулациските планови ги носи Советот на град Скопје, советниците, и едноставно ги анимиравме советниците, ги информиравме дека тој регулациски план носи штетни последици, затоа што беа вцртани согласно тој регулациски план и некои други објекти кои што узурпираа јавни површини и дека исто така и улицата Есперанто беше нашиот главен мотив. Во регулацискиот план беше исправена, а ние се трудиме да си остане во постоечката линија и сметавме дека општината ќе ја олесниме, нели, да не се повикува на регулациски ако тој регулациски се укине. И советниците ги замоливме, тие ги значи повеќето гласа во наш интерес за укинување на регулацискиот план за нашата градска четврт. И тоа се објави во службен гласник, значи беше официјално и сега ние се израдувавме, прославивме победа, еве сега отвараме простор да нашиот дуб во Влае, значи не биде ограничен со регулацискиот, него да може да ги применат нашите барања, стручни беа голем дел, да ги впишат, да се избришат објекти, маркици, да останат повеќе зелени површини. И замислете, градоначелничката ја потпиша таа предлог одлука и после не знам од кои причини се предомисли и земала самата и незините служби, нели, го обжалеле пред Државниот инспекторат за локална самоуправа. Оваа предлог одлука изгласана од советниците ја обжалеле.
И таму се нашол некој локален инспектор. Јас тврдам дека надвор од своите ингеренции и овластувања, но се е можно, еве ова е една девијација во нашето општество, како све се крои по нечија желба. А да кажам само дека заменик на нашата градоначалничка од партијата ГРОМ, односно од партијата на Стефче, Александар Тарјановски, дали тоа беше инспирација, не знам, ама имаме големи сомнежи. Државниот инспекторат за локална самоуправа го поништува, ја поништува одлуката со која што нели се укина. И сега советниците, оние кои што гласа нели за наш граѓански интерес, исто така се изиритира и луѓето напиша многу стручен текст до Уставен суд, тврдејќи дека прво излезено од надвор од ингеренциите на локалната самоуправа, второ наводите се погрешни, трето регулацијските планови се веќе укинати во новиот закон за урбанистичко планирање, значи не постојат како акти. Плюс тоа има самиот Уставен суд поништено регулацијски план и тоа повторно по барање на адвокатот Бојан Милошевски, кој што е мој адвокат на Стефче, значи се врти околу Стефче, нашиот градоначалник. Така да сега на Уставен суд чекаме да се разреши оваа дилема, плюс ние од Борба за влај исто така спремаме текст стручен и ќе го поднесеме до Уставен суд. Исто така имаме наши правни издржани акти во полза на тоа дека тој треба да се сруши регулацијски план, зошто е штетен, и се надеваме дека Уставен ќе пресуди во граѓански интерес, како што е, значи, Уставот е на граѓаните пред се. Така да, еве, сметам дека регулацијските планови беа штетни и поддржувам тоа што се укинати во новиот закон за урбанистичко планирање. Тоа е добро што се укинати, значи тоа е еден механизам помалку што може да се злоупотребува. Баш така, механизам помалку. Тоа ме радува. Добро, има ли некои механизми кои што им овозможуваат на граѓаните да се вклучат во процесот просторно планирање? Вака, значи, секако. Мислам дека може би недоволно во однос на претходната законска регулатива и ова, што се не е закон за урбанистичко планирање, но сметам дека колку што нели законот треба да обезбеди транспарентност во постапката и нели самите општини како институции, туку сметам дека и граѓаните треба да се изборат за тоа право, доколку гледаат дека општините и останатите не им го генерираат таа сигурност која што треба да има. Вака, во однос на постапката, граѓаните се вклучени на неколку наврати, нели, не само по однос на неколкуте фази која станува збор за постапката за донесување на одржан план или урбанистички проект, како во однос на периодот на јавна расправа, така и во однос на разгледувањето на нацрт планот, планската програма, понатаму предлог планот преку учество во партиципативното тело, кое што само по себе представува консултативно тело во самата постапка за донесување на плановите. Значи не може да обврзува за ништо, ама може да го каже мислењето на граѓаните. Да, не може да има одлучувачко улога во однос на нели самиот план, но да спекна предлози, иницијативи за промена или нели на крај мако го земеме советот како крајна инстанца каде што самите граѓани или представниците требало да се представени, така. Тогаш можеме да кажеме дека имаат клучна улога, но сигурно сум дека ќе се согласуваме дека сепак се лимитирани од аспект на граѓански. Па ја да кажам пластично, Бојана, како тоа изгледа од оваа друга страна, од нас неуките граѓани, нормално сите имаме друга професија. Имате многу искуство со јавни расправи, така што повеле. Да, ние сме далеку сте од неискусни. Ние сме веќе борба за влај, борба за штетни дупови, за клептократски дупови, значи борба за Скопје, заедно со другите нели граѓански здруженја кои што се се поактивни и повеќе ги има. Да кажам од другата страна како тоа изгледа.
Јас прво ќе се навратам еден текст, многу одамна го читав, дека со анализа дека 93% од граѓаните воопшто не знаат кога ќе се распише јавна анкета за одреден ДУП. Зошто е тоа така? Затоа што јавните анкети се објавуваат на веб страната на општината и тоа постои огласна табла и ние во Карпош имаме огласна табла која што е доле на веб страната и треба да скролаш и треба да знаеш каде е таа огласна табла и треба секој ден да ја гледаш и да знаеш која градска четврт е твојата, C319 нашата, тоа значило северозапад 19. Значи, тоа кој го знае од граѓаните? Никој. Кој гледа огласна табла на општината? Никој. А не е поентата тоа воопшто. Ама проблемот е тука и кај самите граѓани сега кога ќе сам вака. Ајде искарај малку. Да. Во суштина граѓаните само по себе почнуваат да се вклучуваат во процесот само кога нивното лично право ќе биде повредено, а не и претходно. Мислам, само по себе сум имала многу неретко и случаи каде што граѓаните само по себе кога ќе имаат проблем со нечија ограда, ќе имаат проблем со нечiji прозор или фасада или висина на соседен објект, тогаш борбено доаѓаат нели се го бараат своето право без да се запрашаат какви обврски имаат од имотот кој што го поседуваат, па така често знам да им кажам дека ќе дојде момент кај што да, тие се сопственици на тоа земјиште, но општината треба да е таа која што ќе го планира просторот. Тие треба да го користат точно, но и да се обидат активно да се вклучат во процесот на задржување на квалитетот на тоа земјиште. Океј, јас те сваќам тука, што сакаш да кажеш, дека и граѓаните само кога ќе, нели, нешто нив лично ќе ги засега, па тогаш решава да реагираат. Меѓутоа борба за влае, да го зачуваме листиче, како беше Независни за Карпош, шанса за центар. Но тоа се веќе политички актери. Јас зборам за овие неформални граѓански иницијативи. Тука ги имаме и за Буњаковец, сега не се сеќам како се викаше, за Расадник. Тафталиче. Еден куп граѓански иницијативи кои што се самоорганизира на локално ниво, значи не поединечно секој за комшијата да се жали, туку тие сите комшиите излегува во нивните мала, се здружија и ни каже ова на како тоа оди, меѓутоа сам да кажам, овде веќе се смета, се залагаат, ти граѓани се залагаат за општото добро, не за свој. За заеднички парк, заедничко зеленило, заедничка зелена површина, заедничко училиште, заедничка улица, заеднички двор. Значи се е тоа нешто од јавен интерес за сите нас. И еве се обединуваат граѓаните околу јавниот интерес, не само личниот. Зошто претходно не се обединувале за јавниот интерес? Од незнаење. Каде, како и што. Јас сметам дека е страшно крајно нетранспарентен начинот на кој што се објавуваат анкетните јавните анкети. Значи, живееме во 21 век, сите не имаме мейл адреси. Значи, општините може да ги собере тие мейл адреси по градски четврти и кога ќе има јавна анкета на ДУП, што колку што знам тие на секој 5 години се менуваат, значи едноставно еден циркуларен мейл до сите граѓани од таа градска четврт и тоа месец дена унапред дека се спрема нов ДУП и дека ќе биде огласен и пред да биде огласен и кога ќе биде јавната анкета. И плюс, знаете што? Јавните презентациите на ДУПот почнува јавната анкета, тече времето, тик-так, тик-так, и они на средина на јавната анкета имаат презентација. Па мислам, презентацијата треба да биде многу пред да биде објавена јавната анкета. Прво презентација, дискусии, па после 2 недели, 3, па јавната анкета. И на тие презентации доаѓаат архитекти, урбанисти. Јас имав дискусија и прашања и мене таму некој архитект од Билт Урбан ми вели: "Ја не дискутирам со луѓе кои што не се стручни." Па добро, ова е јавна расправа со граѓани, ова не е јавна расправа на архитекти и на урбанисти, значи одговорете ми пластично. Пластично ве прашувам. Така да, јас системот многу би го окривила и сметам дека круцијални промени треба да има. Не може 93% од граѓаните да не се информирани кога има значи јавни анкети. Целиот систем јас многу едноставно би го сменила со праќање на мејлови информации на тој начин. Кој граѓанин секој ден отвара огласна табла на општината, па ја општината веб страната еднаш месечно која отварам.
Ама и тоа од сега, како сте активна во оваа иницијатива, инаку така, нели никој претходно не би знаел. Работата е што јас мислам дека тоа воопшто не е направено за да служи на граѓаните, туку за да се покријат законски општините. Така е, Значи, така не е. е само многу е лесно да како што напоменава прати 400 мейла или прати мейлови. Ако земемо во просек, колку вработени има во урбанизам кој што се бават со постапките, ете да речеме дека имаш 40 постапки за планови. И ако фатиш ти 40 од постапки, 400 мейла да пратиш за секоја постапка, он тогаш не би требало да се бавиш со еден сегмент прво од постапката, второ моментот на законската регулатива. Ќе има нараначено лице за Тоа е комуникација. веќе друго. Од аспект на Значи се решава и тоа, Бојана. моментот дека законската регулатива, ова се веќе забелешки до креаторите на законите, како административен службеник е многу тешко ти креативно да си играш со законот, бидејќи сепак ти си тука да го спроведуваш законот. Така. А моментот повеќе насочен кон забелешки, кон бидејќи сега како што напомена Јована, дека требало да биде јавната презентација пред, напротив, треба да започне стручната расправа и нели со новиот закон таа треба 30 до 90 дена за сепак да биде потранспарентно, да има граѓаните многу подолг период на реагирање во однос на забелешки, во однос на анкетни листови. Се става на средина од процесот самиот јавен увид, за да има време граѓаните да разгледаат документацијата, да го увидат процесот, да направат одредена визија како ќе реагираат и дали тоа некако ги афектира лично или колективно, и да дојдат на јавна презентација, па понатаму и нели нормално доколку поднесуваат анкетни листови да има време во тој законски рок да се одговори на истите, се социјално нели да се донесе потранспарентно и во интерес на постапка, да бидејќи не е, ако земеме за ДУП, носењето на самиот временски период во кој што треба да се донесе 18 месеци, ти за 18 месеци треба, верувам дека освестените градски четврти и освестените граѓани би прателе многу, нели, помасовно анкетни листови. Па не, тоа ми се точно дека ни се допаѓа дека во новиот закон за урбанистичко планирање е пролонгирано времето на јавна анкета од 30 до 90 дена, и тоа така и треба да биде, за да навистина имаат граѓаните време и за да се договорат, да разгледаат, затоа што она што се објавува на огласната табла всушност е синтезниот план кој што е цртеж, има некои нумерички вредности и некој текстуален дел. Нашите урбанисти велат дека и целиот текстуален дел и нумерички параметри не се во целост прикажани во тие синтезни планови. Нив им беше проблем затоа што сакаат повеќе да ни укажат за некои параметри одстапки, но она што се дава на јавната анкета не е во целост целиот ДУП, но ајде да кажеме дека за граѓаните е доволно. Кога јас прв пат отворив детален синтезен план пред 2 години, се исплашив. Гледам цртежи, линии, бројки, ГП, КП, значи јас која што се сметам дека сум писмена, нели, сега нескромно да кажем, ама сум образована доволно за да се снајдам во текстуални делови. Ми беше проблем. И ме охрабри комшијата, рече, дај потруди се малце, не е тоа кој знае што, читај од страна, има што значи А, што значи Б, што значи А1, што значи А2, има објаснување секоја линија, што значи, малце потруди се, и ми требаше време да јас знам да прочитам еден синтезен план, да препознам што е, како е, да си ја пропознам својата катастарска парцела, односно градежна парцела, и да видам што е проектирано, каков објект е, кои се компатибилните намени. Но јас сум сега возрасен човек, имам време со тоа да се бавам. Младите луѓе кои што градат кариера, кои што имаат семејства, кои што се премногу окупирани со кариера, со деца, па го немаат моето време, да бидеме искрени. И сметам дека не е должност на граѓаните толку многу да се бават со читање на синтезни планови, анализи, па дури споредба со ГУП, со ДУП, пошто еве сега ние и тоа го правиме, споредуваме параметри во ГУП и споредуваме параметри во ДУП, во нашиот ДУП, и гледаме одстапки, се чудиме зашто е вака дозволен ГУПот. Например, согласно ГУПот имаме дозволено на хектар 559 жители.
Во нашата градска четврт, согласно овој ДУП, е планирано над 1680, што значи дека наместо да живееме 9700, ние сега согласно овој ДУП ќе треба да бидеме да живееме над 22.000 жители во таа градска четврт, каде што инфраструктурата е од 60-тите години креирана за куки, значи и електрични мрежи, и водоводни, атмосферски канализации, може нешто е обновено во меѓувреме. Каква е, човече, оваа екстремна узурпација на нашиот простор? Па како некој ако е во централна или во локална власт, па тој е биран од народот, па тој треба прво да мисли за јавниот интерес, а не да мисли за интересот на некој што го црта ДУПот, општинарите. Еве Бојана нели е планер, урбанист. Во општините, луѓето во општините не се бават со цртање на ДУПови, го немат тоа овластување, верувам и време и персонал. Може да се добие овластување, иако го, нели, ти сепак го ја ревидираш планската документација, ревидираш постапката. Но сметам дека многу добро објаснавте од аспект дека нели немаат време граѓаните и дека повеќето од нив имаат потешкоти при читање на тие синтезни планови, затоа треба да сме ние тука. Не треба да гледаат на општините како на општинарите особено како на некој кој што постои за да им ги нели одземе ингеренциите, им го повреди правото на собственост или ги изигра во однос на нели сето она кое што треба да го застапуват. Напротив, треба да најнапред од себе ќе тргнам, бидејќи 5 години го работам ова, сметам дека најнапред многу малку луѓе се обраќаат пред да превземат акција, пред да купат имот, пред да се интересираат за одредена земјишта. Многу повеќе од кога ќе искат проблеми да доаѓаат да се интересираат и многу нели доаѓаат од позиција на тоа дека нели многу одбрамбено. Најнапред постоиме и тие приемни денови постојат за едукација на граѓаните во однос на доколку нормално ние немаме не сме можеби системски спремни за целата планска документација да ја нели транспарентно да објавиме, бидејќи ако го земете еден план има минимум да речеме 500 мегабајти или можеби многу повеќе. Има тука и технички импликации. И сега ради тој аспект се аплицира синтезниот план, каде што се сублимирани тие сите нели текстилни општи и посебни услови за парцелите се сублимирани во тие нумерички и билансни показатели, за кои што нормално, доколку имаат одредени потешкоти, ние сме тука и сме должни да ви ги објасниме. Каму среќа да беа сите како тебе и каму среќа тој дух што ти сега тука го искажуваш, да го има и општините да важеа за отворени транспарентни институции во кои што секој може во секој време да влезе, да се информира, да праша, да се пожали, да пофали, ама тоа не е така. Општините се затворени за луѓето и самиот начин на кој што ти ги информираат граѓаните е тотално да се согласувам дека не е транспарентен во Значи добро што законскиот рок бил продолжен, меѓутоа ако начинот на информирање не е исто така регулиран и да тоа биде на нели со моменталните медиуми и социјални мрежи, како и да е она што граѓаните во моментот го користат за да се информираат. Да, но знаеш што тука има и друг момент. Еве, имав една таква случка кај што нели бидејќи не работат само во општините ни по старите генерации кои што не се нели апдейтирани да речеме со технологијата, па еве од аспект на по иновативно да речеме информирање, бидејќи сепак законот предвидува дека ти треба да ги објавиш во пишана форма, во весници, во значи самата веб страна и на огласна табла, нели во местни заедници или во огласна табла на општината. Ама еве да речеме доколку објавите на самата Facebook страна на општината, иако тоа не е релевантен, не е опфатен како мерка за информирање, нели, а е сепак многу ефективен медиум кој станува збор за масовно нели информирање. Тука може да стане контраефект, бидејќи значи независно од тоа, нели иако вашата цел е да ги информирате граѓаните, веднаш почнуваат да се користат ваквите објави од нели за добивање политички поени, па како нели општините
злоупотребуваат тоа право, Јасно. така што има многу и негативен маркетинг таквото објавување. Не, ама јас знам дека сега не е предвидено во законот со мејл да се известуваат граѓаните, но јас сметам дека тоа е најдобрата алатка. Еве ние на пример од Борба за вла имаме преку 400 мејла на граѓани кои што доброволно ги оставиле. Имаме еден, конципирано еден мејл со 400 мејлови и нас воопшто не ни е проблем да напишеме еден текстуален дел да ги информираме тие 400 граѓани што правиме, како правиме, така да општината може да има, програмер некој може да ги собере сите мејлови, граѓаните доброволно да ги достават и да се има за градска четврт Северозапад 19 имаме 1000-2000 мејлови концепирани и доволно е само еден мејл да се напише и ќе биде дистрибуиран на 1000 граѓани. Знам дека тоа не е предвидено, него јас само го предлагам како можност за идна поголема транспарентност во однос на информирање на граѓаните. Да, а исто така зошто телевизиите, имаме телевизии со национална концесија, имаме радиотелевизија Скопје, имаме радија, исто така може да се каже доволно е на вести на МРТВ во крајот на вестите, па сите гледаат во 19 часот или другите 5 телевизии. Постојат начини. Сметам дека сето ова не е вака испланирано, затоа што некој не сака да ги информира граѓаните транспарентно. Сметам дека се уште, без обзир што се одинели кон момент на повеќе транспарентност, дека не е постигната целта. Сега ние што се организиравме вака во граѓански иницијативи, ние имаме таму договорено кој колку ќе прати, колку време ќе прати, во кој период, така да ние си бдееме над нашите градски четврти и си бдееме над огласната табла и морам да кажам дека веќе и односот на советниците према граѓаните се промени, затоа што во минатото граѓаните, вклучувајќи ме и себе, јас не се исклучувам од тоа дека сум заокружувала, не знаејќи ги луѓето позади тие имиња кои се во советот на општина Карпуш. Меѓутоа сега веќе граѓаните се освестени и апсолутно си ги знаат советниците, поготово ако си гласале за некоја партија, па си ги знаат кои им се советниците, па си користат да си ги бараат своите права и гласања и да вршат притисок едноставно за тоа што треба да се изгласа во советот. И сега новата алатка, да се транспарентни седниците со видео пренос, иако еве Карпуш имаше обструкција од градоначалникот, па се измислуваат тендерот завршил, не завршил, па снимките ги снемува, па линкови. Ние во Карпуш уште немаме најтранспарентни седници да може да си ги гледаме, но тоа е алатката граѓаните да си ги знаат советниците, без обзир ги гласале, не ги гласале, тие се нашиот глас и она што треба да се гласа во советот, навистина треба да биде мислењето на граѓаните, а не мислењето на политичките партии. Пак одиме кон моментот дека во суштина исклучително е важно да се вклучат граѓаните во процесот на креирање на просторот, бидејќи прави штета и премногу освестени граѓани и премногу заспани граѓани. Јас би рекла дека од ова што го кажавте и двете, тоа што ми фати око е дека, Јована велиш, сите ние гласаме, не сме знаеле за кои луѓе сме гласале, но политиката не треба да зависи од луѓето. Ние не треба да ги бираме луѓето, треба да ги бираме политиките. Ние треба да не прашаат. Треба ние да се организираме на начин на кој што граѓаните ќе дават глас за и против за одредена политика, а не за одреден човек. Но тоа е можеби дискусија за во друга прилика, е малку поширока. Да, извини, Марија, само сакам да се наврата Марија во ветниот дел исто така објасни убаво дека навистина е проблем граѓанската писменост, односно неписменост, за урбанизмот и се. Меѓутоа, сите за време на локалните избори, сите партии имаат програми. И јас се служувам со Бојана дека неписменоста, јас ја детектирам дека ретко кои граѓани навистина ги читаат програмите. Оти зошто да ги читаат? Нема да се спроведат тие програми? Ако се уште веруваме во приказната дека програмите што ни се презентирани во преизборните кампањи вистински ќе се случат, тогаш сме многу поназад од што мислев, но свесни се луѓето дека тоа не е така. Да, ма јас сега од ако се свесни нема да ги гласаат поеднакво и сите опции. И јас би бойкотирала целосно избори.
Јас би повикала на бојкот на изборите за да се покаже дека изгубија секаква смисла и дека никој не верува. Се слушувам. Да, меѓутоа сега еве отпосле можеме да ги анализираме Да, може. нивните кампањи и ветувања и да прашаме, еве, ветивте Волку ќе има јавен простор, Волку зеленило, конкретно нашиот градоначалник Стефче Акимовски ветуваше огромни површини зелени, паркови, а сега спротивно на тоа се однесува и завзема ставови како да е пиар на градежната мафија, не пиар на луѓето кои што го изгласале. Бидејќи тоа и е. Така е, за жал. А луѓето што го изгласале и што поверувале на таа програма, не велам дека ти си едно од нив, но нели, што можат сега да направат? Дали може јас да прашам нешто? Да, слободно. Еве, во контекст на тоа, доколку детектираме дека линиските центри во конкретно општина Карапаш се штетна озогласена одредба која што не треба да постои, но де факто објектите се постојат. Што би превземале како граѓанска иницијатива за објектите кои што веќе постојат, ама сепак да го зачувате јавниот интерес, но да биде, нели, самото справување да биде во корист на граѓаните. Апсолутно се знае што би превземале. Прво, тие, треба апсолутно секоја градска четврт да си направи, како рековте вие, параметри, нумерички анализи. Ја би рекла колку суштински навистина живеат луѓе во тие градски четврти, вклучувајќи ги луѓето во лениските центри. И апропо тоа, што е сега односот према јавниот интерес? Училишта, број на деца. Имат овие училишта капацитет, каде гравитираат тие деца, како стигаат до училиште, дали има соодветни патеки, тротоари, парковско зеленило, колку следува, нели, по 2 метри квадратни на секој дете треба да му следува игралиште, а на секој возрасен за спорт и рекреација по 2 метри квадратни простор. Дали ги има таа градска четврт тие параметри што се пропишани со правилниците и со законите, вклучувајќи ги и луѓето во линиските центри, некако сега исклучени, па тие живеат тука, не живеат во друг град. Па тоа е всушност и поентата на претходниот или аномалијата на претходниот ГУП кој што се надоврзуваат. На моментот со неадекватните базни податоци почетни према кој што се планира, односно нели несоодветниот попис према кој што е проследен. Моментот со нели бројките на или густината на населеност во градските четврти, па од тука добиваме нели абнормални понатамошни бројки кои што воопшто не се слика на постојната состојба, туку напротив, имате момент кај што во суштина само по себе треба да планирате, но постојната состојба ги надминува самите параметри, пошто нели за нас развојот представува само мултиплицирање на градбите во висина, а не и имплементирање на зелени коридори или напредување на јавните функции во градот. Но еве, што со објектите? Еве, Ова е многу добро прашање. Бидејќи Бојана ми го зема прашање. Не, се шалам. Одлично прашање. Бидејќи сигурно е трошок да ги струшиме. Така. Тоа е невозможно, Бојана, таму живеат луѓе, купиле станови, значи тоа е невозможно да ги срушиме. Точно, што би направиле со нив? Ето, ова вајда ќе биде апропо и на моментот ако се навратам со Скопје 2014. Што се објектите од Скопје 2014? Што се линиските центри? Еве, јас ќе ви дадам еден предлог. Јас сметам дека можеби адекватно би било еве доколку нели да вајда минимизираме штетата. Можеби треба да се оди кон тоа, како што сте се екипирале како борба за влаја, да во суштина ги детектирате потребите на заедницата, што всушност заедницата бара во таа градска четврт и можеби еден од нели таквите линиски центри да се пренаменат во објекти, односно јавни функции кои што им се нужно потребни на граѓаните. Така не само што ќе нели ќе се надокнади можеби малку штетата од тоа што ги само по себе ги предизвикала тие линиски центри. Ама сепак би требало да се обештадат луѓето што купиле станови во тие згради, нели? Секако. Да, и не само станови, ние еве во тие згради во линиски центри гледаме и некои други објекти, не знам, како простори за, не знам, за бизнис, Да, комерцијални за комерцијални дејности, но тоа навистина ќе следи големо обештетување и
Штетата што е направена, да, супер е идејата, Бојана, да, баш убаво граѓанскиот активизам е малку во тој правец да притисне, нели, да тие објекти во Ленинскиот центар да добијат малци друга намена, пренамена, но ние во ВЛАЕ детектираме дека, бидејќи имаме повеќе населени заради линijski центри, бараме да се направи градинка која што секако ја впишуваат, но за наше големо разочарување, градинката е впишана сега со поголем габарит и ние се израдувавме, мислиме, ајде сега и луѓето од линijските центри валјда ги планирале тука децата, но гледаме дека впишале 40% комерцијални намени, пренамени. Значи, овозможува да тој објект воопшто не биде ни градинка. Значи, тој објект утре да биде здравство, социјала, не знам, комерцијален објект, хотел. Може да биде просто и приватна градинка. Апсолутно. И затоа пак се губи смисла. Тоа би беше малото која зборував во суштина за дека граѓаните или потребно е да си го адекватно користат земјиштата, ама намената која што ќе им даде општината нека е јавна функција. Нека е, не знам, сосема некој друг кој што не ја определила за да користат на земјиштата, сепак тие треба од тоа земјиште да извлечат најголема полза. Нека е и јавна функција, но доколку самиот собственик е приватник кој што би знаел да ме наџира со тоа земјиште, не би требало да е проблем истото тоа да се материализира како такво. Не размислуваме ние така широко. Мое, јас тука својот личен профит и интерес ќе го гледам, така да сепак општината и државата треба да ги планираат јавните институции и да ги наменуваат. И сега, например, ние имаме вцртано во нашата градска четврт 2 градинки, по како што вели градоначалникот, не јас им велам на луѓето од ВЛАЕ, прочитајте што пишува во текстуалниот дел за тие 2 објекти. Дали пишува градинка? Не пишува градинка, него пишува здравство и социјала со 40% компатибилни намени. Значи, велам, каде ви е гаранцијата дека овие 2 објекти ќе никнат како градинки? Лага е. Може би амбуланта да биде. А може да биде приватна болница. Значи, еве сега... Потоа дали тие установи ќе бидат јавни, за да бидат достапни за сите, или ќе бидат повторно приватни? Па доколку се на државно земјиште. Па еве сега ние имаме под концесија. Да, ние таков случај имаме на државно земјиште, уместо да е објект од јавен интерес како градинка, впишано е 40% компатибилни намени. Значи, што? Така да... Видете, секоја намена која што да се пише, нели, во однос на намените, секоја градична парцела ќе си има основна намена и има и компатибилни и комплементарни намени. Значи, и да е основната намена да се дава шанса за компатибилни намени, за комплементарни, се со цел да се задржи и слободата на инвеститорот понатаму, во тој комплекс да не се задржи ригидноста на основната намена, туку да се инкорпорираат и намени кои што ќе бидат сепак сродни на основната, ама нема да го нарушат квалитетот на... Да, но еве по пракса сето тоа се злоупотребува. Бидејќи е оставен тој простор и тие. Да, затоа ние бараме многу поексплицитно, ако е навистина тој објект наменат за градинка, која што долго ја очекуваме, да пишува експлицитно градинка. И ништо повеќе. Да бидеме сигурни дека ќе добиеме градинка. Со среќа, со борба. Да. Океј, ние во договорот пред да го снимаме подкастот се договоривме да завршиме на некоја позитивна нота. Ама јас сега искрено не можам да ја најдам, ќе ми помогнете ли? Јас, бидејќи ова беше добро, нели, со среќа, добро момент да го заокружиме разговорот. Може би ве прашала по една прашање за секоја. Може би малку ако сакам да си ја разбудиме повторно надежта на крајот на разговорот. Бојана, ти би можел да ни кажеш како би можел да изгледа новиот ГУП на Скопје за да се спречи оваа екстремна урбанизација и дивењето на урбаната мафија? А Ивана, ти да ни кажеш како, нели, да не се подпирате само на среќа, туку се подпирате на добра организација и масовност. Како вие, дали имате планови, дали размислувате, разговарате или што мислиш ти лично за идејата да се окрупнат овие граѓански иницијативи, да се здружат и да настапат заедно? И со тоа знаеме дека силата е во бројките, да вршат многу повеќе притисок и да бидат многу послушнати и посериозно разбрани. Надежта ја почнавме на начин како што веќе се организираме преку граѓански иницијативи, се самоорганизираме,
Тоа ја оплеменува граѓанскиот активизам, мене лично и сите околу мене гледам, не оплеменува, сите од алтруистички причини, сакаме да се измени сегашната ситуација, вршиме притисок и во право сте да треба да се омасовуваме, иако сите веќе соработуваме, секој на секого помага, што знае, како знае, еве на пример за поништување на регулацијскиот план во град Скопје го поднесе Зелен хуман град, значи советниците, иако им благодарам на сите други советници кои што не поддржаа. Така да притисокот од граѓаните прво на локално ниво е према советниците и према градоначалникот, но на централно ниво е према пратениците, према владата, затоа што ние како граѓански активисти до еден степен го вршиме, имаме влијание, не велам не, нашиот број, како што кажавте, е важен, што сме повеќе, сме посилни, но на крај во собрание, значи владата предлага закони, во собрание се гласаат законите и граѓанскиот активизам исто така таму треба да има огромен притисок. Сето тоа се спреги кои што на долг рок гледам дека доколку се помасовни граѓаните, на долг рок верувам дека ќе има промени и нема да се задржиме во оваа состојба, ќе ја спречиме бетонизацијата на Скопје. Се надеваме на подобро, ама треба сите да се вклучат. Поединци, значи еден човек не ја чини промената, еден човек не може ништо, а што сме повеќе, тоа сме помоќни. Се согласувам потполно и би рекла дека ова идеја за национализирање на овие иницијативи е одлична и мислам дека не само што е можно, туку и веќе е во зачаток со, ако погледнеме независните листи што се јавија на минатите локални избори, тие не се јавија само во Скопје. Имаше независни листи и во Струмица, и сега веќе не се сеќавам каде на друго место, во секој случај Имаше Тетово Сака парк. Значи, тие иницијативи постојат секаде и точно е дека не е само Скопје тоа што се соочува со бетонизација, така што иницијативите е добро што почнуваат од долу нагоре, но добро е да се оди кон некаква како што реков, омасување, окрупнување, здружување, конечно за да се покаже дека ние всушност не сме малцинство. Луѓето што се борат против штетните политики на системот не се малцинство, тие се мнозинството. И сега ни следат, сега не сакам да влегувам во политика, меѓутоа ни следат парламентарни избори. И сега навистина може да притискаме со нашите барања и во програмите, навистина да ги читаме програмите и да бараме да биде вметнато она што еве ние како граѓански активисти бараме промена на закони. А доколку тоа не се случи, како што до сега не се случувало годините наназад, значи едноставно тоа гласно да го критикуваме, се додека не се случи. А еден ден ќе се случи. Мислам допаѓа. Бојана, повели. Па вака, јас би дала одредени идни насоки за ГУБОТ, иако тоа како член од координативното тело претходно го направи во однос на планската програма, ама сметам дека е вака добро време, како што напомена Јована, бидејќи се избори па вајда ќе се надевам дека ќе имплементираат нешто додека не сме стигнале со ГУПОТ во вака поодмината фаза, дека ќе им бидат корисни советите. Најнапред би советувала напуштање на автоцентричноста, бидејќи некако цело време гледаме поготово примери како со Владимир Комаров и останатите улици кои што се прошируваат, се реконструираат, ама не се оди кон моментот да се унапредува сообраќајот во однос на алтернативниот тип на сообраќај во однос на велосипедскиот сообраќај и пешачкиот, туку се почесто гледаме дека се проширува коловозните ленти, што воопшто не оди во прилог кон намалување на сообраќајот, туку се повеќе ги охрабрува луѓето да користат само автомобилите како превоз средство кој што најекономично ќе пристигнат. Во однос на понатаму индустријата, би сакала да се задржам, бидејќи имав една од колумните со која што едно од тимите со која што се бавев на почетокот од мојата кариера како колумнист и како да се справиме со пустечката загадувачка индустрија и третманот низин. Однос на тоа дека потребна ни е инвентаризацијата на постојните капацитети, да знаеме со што располагаме,
Понатаму самиот закон за бесправни градби воопшто не помогна во процесот на детектирање и нели дислокација, бидејќи овозможи легализирање на индустријските објекти онаму каде што значи во зона на домување, со тоа допринесе кон дисперзивно ширење на геномините, односно на нели самите магазини, сервиси и загадувачка индустрија низ градот, со тоа што сега веќе имаме многу повеќе индустрија отколку што сме имале претходно. Па така од друга страна би напоменала кон доколку ги знаеме најголемите загадувачи и детектираме, да се оди кон пренамена на таквите комплекси и со така ревитализација на самото земјиште, што би значало генерирање на повеќе зелени коридори околу таквите капацитети, со кои што ќе ги спречи нели нуспојавите кои што произлегуваат од процесите кои што се одвиваат во нив. Тука си комплетно на иста линија со културно ехо, кој се бори за пренамена на пуштените индустријски објекти, а ти збориш за овие моментални што функционираат, ама да се дислоцираат, супер. Да. Да се гледа да се концентрираат во зони во тактилните зони на ГУП-от, односно во зоните кои што се опфатени со урбанистички планови за села или урбанистички планови за населени места, односно со индустријски зони. Понатаму би алармирала на тоа да се поведе сметка за нели вклучување на нели имплементирање на јавните функции во зоните за домување. Бидејќи знаеме дека со претходниот ГУП беа исклучиво опфатени или планирани површини единствено таму каде што имаат постојни училишта, постојни градинки или постојни имоти со многу мал процент на идно проширување таквите капацитети, а со брзината за која што Скопје се населува, сметам дека е тотално диспропорционално и се доведува до тотално значи енвиронментална неправда, односно одредени градски четврти од Скопје се занемарени и им е оневозможено да добиват адекватно школување и адекватна јавна услуга. Како и да е, во процесот на планирање сметам дека треба да се вклучат, бидејќи самиот урбанизам е од друга страна процес кој што го вклучува целото општество и треба да го вклучува општеството, односно од социолошки аспект, од економски аспект. Затоа сметам дека во процесот на планирање не треба да бидат вклучени само инженери, туку исто така со анализи треба да се вклучат и Центарот за јавно здравје, Институтот за психологија, за кој што ги предвиделе кризните точки во градот и од друга страна како би можело да се ревитализираат истите и да бидат многу погодни за модерниот човек. Да, тоа е одлична забелешка. И дека на крај дека не треба ГУП да биде слепа инвентаризација на градежниот фонд, туку или последователно само да не речам наслојување на претходните ГУП-ови, туку треба да биде слика на модерното живење на што го бара и сака заедницата. Супер формулација. Многу ви благодарам на двете што ми бевте први гостинки во она што го скршиме мразот со подкастот. Се надевам дека ова не е последен пат што се среќаваме, зашто очигледно мојотот ни оди, имаме што да си кажеме и да се размениме знаења. Фала ви за се што правите и на двете, бидејќи знам дека и двете работите за доброто на градот и останете со нама, ќе слушате и другите епизоди освен оваа наша на подкастот и да ќе го расширите гласната. Со задоволство. И со тоа важи за вас. Фала ви многу што останате до крај со нас и следаме наредната епизода.